директори на најмалку 7 училишта во Скопје, неколку во Штип, сите училишта од Битола, неколку од Куманово и Велес, учениците кои не примиле МРП вакцина не ги примаат во училиште. Тие веќе 18 дена не одат на настава, а со ова се крши законот кој вели дека секој дете има право на образование. И случај е и со градинките. Една мајка вели дека иако веќе нема епидемија на морбили, од градинката и рекле дека ако за 10 дена не го вакцинира нејзиното дете, ќе биде отпишано. Од една страна имаме потврда регуларна од државна институција дека мора да оди во градинка, а од друга страна управата одлучува дека ќе ти го отпише детето. И се повикува на тоа дека само ако министерот за здравство каже дека може да остане во градинка, ќе остане. И јас се прашам кој одлучува, значи дали се градинките под Министерство за труд и социјала, зашто бев таму, таму кажа дека Министерство за здравство ќе одлучи. Моето прашање е дали Министерството за здравство во моментов ја води нашата држава и е над се. Гордана Годжо од невладината организација Од нас за нас вели дека настанат е хаос бидејќи родителите не знаат дали треба да ги вакцинираат децата само со МРП вакцина или треба да имаат уреден вакцинален картон. А и градинките и училиштата не знаат каква потврда треба да донесат родителите. Директорите се уште се дрзнуваат да го кршат уставот и законот за основно образование и да ги враќаат дечињата без притоа написмено да им одговорат на родителите зашто го прават тоа. Ова е небулозно, ова го нема во ниједен закон. Во законот вели дека родителот е должен да приложи потврда за примење задолжителни вакцини. Толку. Дали е таа потврда празна, дали е полна, дали е полупразна, училиштето не се замара со тој факт. До Министерството за образование се поднесени 300 преставки од родители кои не сакаат да ги вакцинираат нивните деца, но од Министерството не одговараат за тоа како ќе се действува по овие барања. Тривалентната вакцина МРП ги содржи живите вируси на морбилите, рубеолата и за ушките. Зошто едно здраво дете кое ги има прележано малите си паници, му се наложува да ја прими МРП вакцината. Дури има и дечиња кои ги имаат прележано сите три болести и им се наложува да ја примат оваа вакцина. Зошто се прави оваа присила за примање вакцина, прашуваат од невладината Од нас за нас. Тие овој викенд ќе организираат панел дискусија за вакцинирањето на која ќе учествуваат лекари од регионот, невладини организации и родители кои биле оштетени директно од вакцините. Повик добили министерот за здравство Венко Филипче, кој на прашањето од страна на телевизија 21 потврди дека позитивно ќе одговори на поканата.